Мида Гранд Моторс промовираше ново Волво на македонскиот пазар. Се работи за SUV Volvo XC60. Овој модел, како што информираат од официјалниот дилер во Македонија, е опремен со најмодерна сигурносна опрема. Новиот модел е подолг, поширок, понизок и со поголемо меѓуоскино расстојание од неговиот предходник. Volvo како бренд се знае дека представува сигурност, меѓутоа новитет, т.е. да кажеме нешто ново во Volvo е исто и дизајнот кој што веќе трпи големи промени, а тоа е композитивно. Доста е сработено, тоа е сработено на перформансите, на моторите, меѓутоа и на изолациите, тоа е на аеродинамиката. Така да мислам дека со нова генерација на XC60, тоа е втората генерација, Volvo има постигнато перфекција. Возилото покрај предните и задните паркинг сензори има и 4 камери, една позади, една напред и две од страните, кои создаваат слика од птичја перспектива и го олеснуваат паркирањето на тесен простор. Од Мида Моторс информираат дека сите влюбеници на добри автомобили ќе имаат можност да изберат помеѓу Volvo XC60 со два дизел, два бензински и еден хибрид плуг-ин мотор.